Поранешниот од премиер на Бугарија и син на царот Борис III Симеон Сакско-Бургоцки лично дал согласност да се користи името на неговиот татко за назив на Охридското здружение за афирмација на културните вредности на македонските бугари. Тој лани испратил факсимил како одговор на барањето на сегашниот председател на здружението Томе Блажевски, во кој, како што вели, бил трогнат од предлогот, давајќи согласност за името и поддршка за здружението. Со интерес дознав дека вие и вашите истомисленици сакате да основате културно-просветно друштво во Охрид. Ви благодариме за иницијативата ова друштво да го носи името на мојот татко, цар Борис III. Вашиот предлог ме трогна и секако дека ја имате мојата согласност и мојата поддршка. Мило ми е што знам дека младите како вас имаат време и желба да се зафатат и со оваа задача, така што ќе се зачува во историската меморија. Ви посакувам успех во вашиот напор и се надевам дека ќе се видиме еден ден. Факсимилот е со датумот 14 октомври лани, еден месец и три дена пред македонскиот централен регистар да го регистрира здружението. Токму тоа предизвика реакции во јавноста, особено од еврејската заедница и фондот на Холокаустот на евреите од Македонија, од каде што соопштија дека се згрозени и навредени од регистрацијата на здружението цар Борис III и од, како што велат, леснотијата со која во нашата држава се глорифицираат нацизмот и фашизмот. Од Централен регистер велат дека тие постапиле според законот кој забранува основање на организација само ако програмата и нејзиното дејствување е насочено кон насилно уривање на уставниот поредок, поттикнување и повикување на воена агресија и разгорување на национална, расна или верска омраза или нетрпеливост, презема активности поврзани со тероризам и спротивни на уставот или закон и се повредуваат слободите и правата на други лица. Во Законот за здружение и фондации не се предвидени посебни одредби за спорни и негативни личности од историјата. Во април годинава во Битола беше отворен културен клуб на македонските бугари, кој го носи името на Ванчо Михајлов, за кого историјата вели дека бил соработник на фашистичка Германија.